Започнаа театарските работилници од областа на пантомимата, кои што ги реализира општина Кочани во соработка со нашиот познат актер, режисер и пантомимичар Трајче Ѓорѓиев. Истите се одржуваат во Центарот за култура Бели Могри, а за сега се пријавија 8 влюбеници во театарот кои претходно имале искуство на театарската сцена. Ѓорѓиев им ја објасни пантомимата како невербална уметност, каде што сцените, предметите, местата и ликовите главно се предаваат по пат на гестикулација и мимика, при што може да се употребуваат маски или шминки. Пантомимата е, како да ја наречам, моја втора љубов, бидејќи актерската игра е првото со кое што се занимавам. Далечната 2006 јас специализирав во Бугарија на Софиската академија пантомима и од тогаш тргнав по светот со мојата представа Пантомимска, човекот, на неколку континенти. Некако заедно со целата таа работа произлези фестивалот интернационален за пантомима и физички театар, што го организирам веќе 12 пат во Скопје. И одржав неколку работилници во Србија, во Словенија, во Бугарија и така натаму и така натаму. И еве во соработка со општина Кочани минатата година на конкурсот за култура на град Кочани пријавив една работилница пантомимска, просто да пробаме да едуцираме неколку луѓе заинтересирани за оваа театарска уметност, нели? Да поминат низ оваа работилница и јас искрено се надевам дека тие ќе се збогатат со едно поубаво театарско искуство, дека тоа ќе им користи понатаму во животот, ако некој од нив сака да се запише на факултетот за драмски уметности. Интересот за изучување на пантомимата во државата не е на завидно ниво. Преку организирање на фестивалот за пантомима и физички театар, што Ѓорѓиев го организира по 12 пат во Скопје, и преку вакви работилници, тој се обидува да ја приближи пантомимата до младите актери. Бидејќи се работи за невербален јазик, значи можеме да појдеме во Кина, во Јапонија, било каде во светот, да одиграме представа на јазикот на пантомимата и сите да не разберат. Значи јас под моето лично искуство, гостувајќи во Кина, во Шангај 2007 година, најдов на прекрасен прием. На почеток бев скептичен, бидејќи познавајќи ја не толку многу кинеската култура, бев вчудоневиден дека таква една нација која што има 5000 годишна културна традиција, не е толку популарен жанр кај нив, па дури и вербалниот театар не е толку застапен. Сепак, навистина, не само јас, туку и моите колеги од Австралија, од Америка не идоа на прекрасен прием. Нормално, невербалниот јазик и ако го преточиш во убава сценска игра, сите го разбираат. Инаку учеството во работилниците е бесплатно и истите ќе траат од 20 до 22 август и од 27 до 29 август. Во текот на 6 работни дена ќе бидат презентирани техники од областа на пантомимата, како и значење и употребливост на овој жанр во вербалниот театар. Преку игра и специфични етиди, Трајче Ѓорѓиев ќе се обиде на младата театарска популација од Кочани да ја го приближи овој жанр.